Добре дојдовте со нас. Ајде да ве однесеме со Јан на еден мал шопинг, а потоа да направиме една промена која што јас ја практикувам како рутина секоја година пред одмор. Здраво, луѓе, само што се вративме. Ајде да ви покажам еден хол што купивме. Некој нов, пишува After Sun, значи мириса преубаво. Сменивме Еленор, земавме се овако. Владиме рамчиња. Оризови галети. Уште еден таков дел. Сокче за Јан, кое ќе му се свиѓа. Масло за тело. Ова, значи, го користам буквално за се во домот. Вако веќе Јан го изеде. Вакуум вреќа. А ќе видите зашто ќе ја искористам, ќе ви снимам. Мојот омилен васалет. Парфем за алишта. Капки за очи за деца. Тоа заборавив за Јан да го купам за мене. Крема за болка во грлот, којска мас. Еве го и шрупот за температура за Јан, пошто тој ми беше малце. Еве како изгледа. Имаме уште еден леп со ленено семе. Уште едни оризови галети. Аутан за комарци, што си да кажам? Аутан за комарци, заштита. Опа, ќе се истури мојот омилен, еден единствен, незаменлив. Значи, без него не можам да живеам. Купивме еден путер. Што купивме друго? И купивме количе на Јан. Еве го. Луѓе, верувале или не, ова количе кошта 7,99, 8 евра. И тоа беше на акција. Јан кога го виде, не можев да го убедам дека не вреди. Е, овде веќе се упатувам да ја направам мојата промена. Јас во текот на годината ја кратам многу ретко и многу малце, а секоја година пред да одам на одмор баш си ја освежувам и ја кратам малце повеќе, затоа што мене ми е полесно така, поубаво ми е на плажа, подобро се чувствувам. И еве сега една промена. Кажете ми вие колку често ја правите вашата промена и колку често ја фарбате и ја кратите вашата коса. За бојадисувањето на мојата коса се грижам сама, а преку 10 години сама си ја фарбам косата во домашни услови, мислам дека нема потреба да одам по салони, затоа што веќе баш ми е како рутина и буквално јас, иако тука снимката е забрзана, јас се фарбам за неполни 10 минути и мислам дека нема потреба да губам џабе време по фризерски салони. Некогаш знае и мојата пријателка да ме исфарба кога има време, но со оглед на тоа дека и таа се спремаше за на одмор, јас решив и овој пат да се исфарбам сама.